Градежна експанзија во Велес, во одделението за комунални дејности во локалната самоуправа се работи со полна пареа. Градежни фирми деновиве се ангажирани на повеќе од 10 локации низ градот, се поставуваат бекатон плочки на дел од улицата Љубен Весов и во градскиот парк, а се бетонираат улиците Насе Димов во Керамидна, Трајче Петкановски во населбата Превалец, се направи пешачка патека кај улицата Прва комуна, за асфалтирање се подготвува улицата Сутјеска, делот од патот пред Дервен и игралиштата кај факултетите до автобуската станица. Освен улици и патишта, се поставуваат водоводни и канализациони линии. За неколку дена треба да се постави комплетната канализациона мрежа околу новиот театар. Надлежните овде го ставаат акцентот на овие градежни зафати, затоа што се работи во близина на главната улица, па често се проблем и за минувачите, и за возилата. Токму овој и наредниот месец, ако дозволат временските услови, треба да бидат ударни термини за градежната оператива во градот. Програмата за уредување на градежно земјиште за 2013 година е многу амбициозна и за да се спроведе треба многу работа и труд. Надлежните планираат да потрошат околу 226 милиони денари, најмногу за реконструкција и изградба на нови улици и патишта и за улично осветлување. Тринаесет години дел од жителите од Велешката населба Рамена живеат во привремените бараки во населбата Тунел 2. На секои две години подпишуваат договор со јавното предпријатие за стопанисување со стамбени деловен фонд и не плаќаа кирија. Сега бараат државата да им ги префрли бараките во нивна собственост, како компензација за куќите што им ги урна слечиштето. Градоначалникот Славчо Чадиев не обеќа дека ќе останеме тука. Јас мислам дека на обеќаното ќе се стои, пребидејќи ние сакаме тука да останеме. Сакаме да останеме тука. Наши да бидат. Договори по две години, више 13 години сме тука. Ја мислам дека тука долго време поминавме и мислам дека би требало да останеме ние тука. Јас сум оставила голема куќа. Да, на два спрата. Куќа на два спрата. Ќе ви дадам и локација имам и се имам. И јас не можам, ако останеме, треба да се остане тука. Кај ќе одим? А ја по кирија не можам да одам. Дел од бараките се во лоша состојба. Жителите се жалат дека при секој дошт водата навлегува во нивните домови и живеат во влага. Бараат надлежните да изградат подпорен зид кој ќе го спречи слекувањето на земјата од брегот и водата нема да ги уништува зидовите од бараките. Никој не не праша како живееме. Бараките имаме влага, у влага живееме децата. Сакаме овие бараки да не ги остават за нас. У други да накумриме, децата да има наследство што да живеат. Ја 9 души на една барака живеам. Кога врне дош, цела соба поплава има од джамот, ми влегува. Влага. Брег. Добро, што сега очекувате од? Сакам мој наши да бидат тие бараките. Сакаме тука да останеме. Во населбата Тунел 2, во 18-те бараки, живеат над 80 жители од Рамина. Министерството за образование го објави конкурсот за упис во средните училишта. Во Велес има слободни места за 1054 завршени осмооделенци. Најмногу средношколци предвидуваат да запише стручното Коле Неделковски. Планира да се формираат 12 паралелки со вкупно 408 ученика, две од нив на албански наставен јазик. Во машинска струка 170 ученици во 5 паралелки, исто толку и во електроструката, по една паралелка со 34 ученици во сообраќајна и угостителско-туристичка насока. Последниве неколку години отворивме доста интересни нови образовни профили и најактуелни се токму тие новите образовни профили. Тоа се повеќе образовни профили од машинската струка, на пример, би спомнал техничар за компјутерско управување, тоа е работење со CNC машини. Од електроструката тука ни е стандардно компјутерска техника и автоматика, понатаму со обраќајната струка со техничар за транспорт и шпедиција и секако од пред 3 години воведовме угостителство. Оваа година ќе биде првата генерација на матуранти кои што ќе испаднат со овој образовен профил. Во хемиското Димитрије Чуповски има слободни места за 204 ученици кои ќе бидат распоредени во 6 паралелки. Ова училиште нуди настава за 3 образовни профили.
Во хемиско-технолошката струка се предвидени две паралелки со 68 ученици. Во здравствената струка три паралелки со 102 ученика и една паралелка во насоката лични услуги. Гимназијата Кочо Рацин нуди слободни места за 272 средношколци. Тука ќе се формираат 8 паралелки, 7 на македонски и една на албански наставен јазик. Ова училиште за прв пат годинава воведува нови насоки, примената уметност и компјутерски технологии. За реализација на овие образовни програми, освен постојните професори, настава ќе одржуваат и надворешни членови, ќе предаваат музичари, актери, доктори на науки. Во рамките на подрачниците има можности за уште за внесување на уште новини. Ние се решивме оваа година новија две, што не значи дека секоја година нема да внесуваме новини. Значи, како што рековме, мора да ги следиме светските трендови, мора да даваме нешто ново, нешто провокативно и да им даваме можности на широка лепеза на учениците да избера што сакаат понатаму да бидат. Гимназијата нуди можности за проводност на буквално сите факултети и тоа е тоа што го промовираме. Според конкурсот на Министерството за образование, најмалку ученици ќе запише економското Јовче Тесличков. Тука настава ќе следат 170 средношколци распоредени во 5 паралелки. Настава ќе се изведува во две насоки – економско, правна и трговска. Инаку, запишувањето на средношколци ќе се реализира во два уписни рокови – во јуни и август. Првото пријавување ќе се спроведе на 24. и 25. јуни. Членовите на Ротари клубот Бели Мугри на забава со хуманитарна цел собраа 81.000 денари кои ги донираа во Сдруженијето на лица со церебрална парализа. Ќе се наменат за купување средства со кои ќе се опреми дневниот центар Детелина за лица со пречки во развојот кој функционира во општина Чашка. Организиравме една забава која што имаше и хуманитарна цел. Тоа беше помошта на Сдруженијето Детелина и средствата кои што беа собрани во износ од околу 80.000 денари беа донирани за потребите и за целите на работењето на Друштвото за деца со болен церебрална парализа, Детелина. Така да се надевам само дека ќе послужат и ќе помогнат во малку колку што треба за повеќе и понатаму соработката, се надевам дека ќе остане. Ние сме отворени за соработка. Во рамките на активностите на Сдруженијето на лица со церебрална парализа делува и дневниот центар Детелина во општина Чашка. Значи, средствата кои што ги добивме еве од Ротари клубот Бели Мугри ќе бидат наменети првенствено за делувањето на дневниот центар во општина Чашка, меѓутоа и за потребите на невладината организација и за членовите кои што се овдека во општина Велес. Со проширувањето во општина Чашка, Оздруженијето на лица со церебрална парализа вела дека ја остваруваат мисијата за помош, општината и пред се институциите да бидат еднакви за сите граѓани.